Едукативните животински фигури кои беа поставени во паркот Пролет во Штип не издржаа ниту еден месец. Жирафата од синоќа веќе е без глава. Во треба тај што го скапа да го казнеш. Ставено за реквизиција да си играт деца и изедеш флуче, изнесеш си. Оне да шо, шо, на шо ли ще сега на жената, кажеш, погледни, спокапале. Четирите животински фигури на жирафа, желка, нилски конј и мече беа изработени од цемент и обоени во оригинални бои, а беа наменети за едукација на децата, особено на оние со посебни потреби, зашто на истите, освен на македонски и англиски, имаше објаснување со Брајова азбука. Од поставувањето на фигурите, овој парк беше преполн со дечиња и тие му дадоа нова и интересна содржина на просторот, но очигледно не ги омекнаа срцата на поединци кои не ја препознале нивната смисла. Ние како локална самоуправа сме згрозени од дивењето на поединци и уништувањето на фигурата на жирафата. Ке испратиме лица да ја увидат ситуацијата, а доколку има шанси ке ја санираме штетата. Апелираме до сите жители да се однесуваат одговорно кон сите поставени реквизити и урбана опрема во градот.